Здраво, ова е 142-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Another Round на Томас Винтерберг, во кој станува збор за четворица долгогодишни пријатели кои се професори во средно училиште, кои доаѓаат до идеја да го подобрат текот на нивното живење со еден експеримент кој вклучува нивно постојано пиење на алкохол за да се одржи константно ниво на промили на алкохол во крвта. Пред да го добијат поривот за препуштање на нектарот на боговите, професорите ги забележуваме дека се наоѓаат во незавиден стадиум во животното неисполнение. Мартин, глумен од одличниот Мац Микелсен, е најдобар пример за оваа закотвеност, незадоволен на приватен план затоа што се чувствува стар, безволен и изморен. Тој предава историја и неговите ученици се индиферентни во неговиот клас и заедно со родителите сакаат да го отпуштат за да го подигнат пред се нивниот просек на оценки. Заедно со неговите колеги кои демонстрираат подеднаква доза на незадоволство од животната позиција во која се наоѓаат, одлучуваат да смогнат сили за тестирање на теоријата на промилите, кај што ќе внесуваат постојана доза на алкохол во нивниот организам во секојдневното одвивање на обврските, понесени од девизата дека Черчил ја добил Втората светска војна под пијанство, Ернест Хемингвеј напишал епски творби под дејство на алкохол, па сметаат дека алкохолот ќе им ги подобри животите, со оглед на тоа што од една чашка се отвора мозокот кон надворешниот свет, се добива храброст, проблемите изгледаат понезначајни, се зголемува креативноста, се ослободуваат инхибициите и стегите на разговорите. Откако Мартин ќе се обиде да вози со алкохол во крвта, избегнувајќи сообраќајна несреќа, доаѓаат до сознанието дека треба да се контролира дозата за внесување на алкохол, па додека се држат до ниските дози, филмот се трансформира на повеќе рамништа. Музичкиот избор го разбранува ритамот на филмот, фотографијата добива на динамика, на формален план, додека пак од Микелсен, Томас Бо Ларсен, Ларс Аранте и Магнус Миланг се очекува да направат промена во актерската изведба, постепено губејќи ја контролата врз сопствениот живот, отворени за новите, најпрви благотворни можности кои ги иницира конзумирањето на алкохолот. Дури се подобрува односот на Мартин со учениците, добивајќи промоција на позитивните резултати кои ги демонстрира на академско ниво, а и во приватниот живот се разгорува страста кај Мартин и неговата сопруга. Оваа позитивна, оптимална градација на почетокот е воочлива во животите и на останатите пријатели, меѓутоа тогаш стапува на сила постапката на зависноста од напитоците, кај што носат алкохол со нив на училиште, ја зголемуваат дозата на промили, дури и во една сцена нудат алкохол на ученици за да се олабаат пред испит. Импулсите и поривите веќе излегуваат надвор од контрола, што станува воочливо најпрвин за нивните колеги, кои неизбежно е да ја забележат оваа преобразба, но потоа подпаднувањето на дејствието станува токсично и животозагрозувачко. Тука се крие дидактиката која потенцира на штетата која ја нанесуваат зависностите на себе си и на околината, која зависниците не ја согледуваат затоа што слепо трагаат по бегство од реалноста, проблемите и одговорностите, бараат брз излез од незадоволството на последиците на нивните небрежни одлуки и се препуштаат на постепена автодеструкција, себе залажувајќи се дека отвораат нови димензии на плосни задоволства, станувајќи кралеви на хедонизмот и декаденцијата, а всушност кукавички го уништуваат сопствениот живот и животот на најблиските со непремислени и непрагматични одлуки. Тестирајќи ја теоријата на норвешкиот психијатар Фин Скардеруд, кој смета дека човекот е роден со тој дефицит од 0,05 промили алкохол во крвта, професорите компензираат повеќе од колку што треба, станувајќи неодговорни за своите постапки. Меѓутоа, младите се под постојан притисок и очекувања за професионален успех, строго држејќи се до зацртаните цели од родителите и под постојана пресија на социјалните мрежи, и тука се јавува уште една стигматизација која бара соодветен вентил кој за жал го пополнува губењето на контрола со помош на алкохолот. Можеби ќе трагаат по еуфоријата, адреналинот, младешкиот порив, полетност и бунт, идеал кој им изгледа далечен во денешното данско општество за нивните еднозначни животи. Кој знае,
да се живее со сите сетила во полн ек, без обдзрнување, со поглед кон сегашноста и смел чекор во зацртаната иднина, исполнета со сите можности, на дофат на секоја нова полна чашка, е зацртаната цел. Меѓутоа тие го губат слухот, се мачат да изговорат кохерентна реченица, затоа што јазикот е претежок за маневрирање со него, потоа започнува вртоглавицата, крунисана со повраќаница. Филмот го истражува феноменот на алкохолизмот и жално е што постојат луѓе кои не согледуваат дека делото не е за промовирање на алкохол, туку представува огледало на човекот за да му посочи што го иницира да ја крене чашката и зошто продолжува да го прави тоа. Кинематограферот Струла Бранд Гровлен, кој е виновен за визуелната естетика на Викторија Рамс и Last and First Men, умее да ја ревитализира динамиката на делото со снимање на рака во миговите кога ќе стапи алкохолот на сцена, давајќи му и на визуелен план повод за раздвижување на статичните кадри, кулминирајќи со раскошен колорит на боите во екстериерот во епилогот. Томас Винтерберг повторно ја собира екипата пред камерите од одличниот The Hunt, кај што повторно го ситуира Микелсен во училишните клупи под осуда на заедницата, меѓутоа овој пат е кројач на собствената пропаст. Секојаш ќе има траги од началата на Догме 95 во неговите творби, се разбира, станува збор за авторот на Фестен и The Dug, меѓутоа тие нема тенденциозно да бликаат на површина во корпусот на механизми на филмскиот јазик, кои тој ги применува, но во оваа потрага по забрањетото знаење завршува со сеопшто славје, за кое има место и простор, а не во наоѓањето на изговори за мал петок и останатите денови во неделата за пиење. Алкохолот, колку што има ослободувачко дејство, толку има и уништувачко. Винтерберг во последните негови филмови знае, барем за мене, во дадени инстанци да сними интригантни дела, кога допира до исклучителното портретирање на данското општество, како во The Commune, The Hunt и Submarino, да создаде впечатливи творби на суштинско рамниште, кои ќе бидат екземплар за човечкото однесување, меѓутоа помалку ми го привлекува вниманието со периодичните творби како The Command и Far From The Madding Crowd. Режисерот Марко Ферери во 1973 година го режираше филмот La Grande Buffet, кај што група на пријатели, предводени од Марчело Мастројани, се изолираа во една вила во Франција и се прејадуваат до смрт, така што тука може да се направи своевидна паралела во осмислувањето на баханалиите од слична провениенција, но неуместноста е само една компонента на сличност, иако стана збор за две сосема различни творби на останатите рамништа. Друг, иако беше избран да биде составен дел од беззначајната селекција на овогодинашното издание на неодржаниот Кански фестивал, кој се претвори во пазар на филмови, кој не ја проектираше или не дај Боже стримаше својата селекција, филмот се најде на големото платно на ТИФ, фестивалот наменен за љубителите на филмската уметност во Торонто, а потоа играше на фестивалите во Хамбург, Рејкјавик, Москва, Гент, Лондон и Сан Себастијан, кај што се закити со бројни награди, а јас имав можност да го погледнам оваа година на Синедес под отворено небо. Филмот е силен конкурент за европскиот Оскар, па се надевам дека Данска ќе го избере да биде представник и на американските Оскари во категоријата за интернационален филм. Има една мрачна поставка за ликовите на филмот со оглед на тоа што починатата 19 годишна ќерка на Томас Ида, која требало да глуми ќерка на Микелсен непосредно пред снимањето на филмот, умира во сообраќајна несреќа, а со оглед на тоа што алкохолизмот има удел во настанувањето на сообраќајките, режисерот и тоа како е свесен за одговорноста која има за прикажување на алкохолизмот без афирмативно да го глорифицира. За мој вкус би дотурил поголема доза на непредвидлива комедија која продира од неудобни ситуации во кои би западнале ликовите сродна на клоун, но јас секојаш сум склон за портретирање на радикални исходи, иако филмот допира до флоскулите на смртта, затоа што човекот ги учи своите лекции само кога ќе почувствува болка на својата кожа. Ревитализирањето на стагнирачките животи на ликовите со помош на алкохол може би изгледа привлечно на почетокот, но како што се зголемуваат промилите, така се уништуваат животите, наместо да се постигне саканата оптимизација, кај што посмело ќе се носат одлуките за решавање на проблемите и повремено ќе се губи контрола врз монотониот живот. Соодветен приказ на денешницата во огледалото, која го поставува Винтерберг,
овозможувајќи да се препознаеме во неговите ликови, со надеж дека ќе ја согледаме тежината на секоја подигната чашка во оваа трагикомедија, средовечна криза која не се пренебрегнува ниту со полевање на алкохол. Ако морам да го евалуирам, тогаш Another Round од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 142-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!